Најмалку дваесетина лица од старечкиот дом во Берово се затруени, најверојатно со храна, поради што од саботата кујната е под клуч. Затруените побарале лекарска помош, а некои кои биле во тешка состојба со брза помош биле пренесени во здравствениот дом до Берово. Инспектори биле на лице место и зеле мостри од кујната кои се дадени на анализа и во моментов се чека на резултати. Состојбата со затруените се следи, а во меѓувреме се чекаат резултати кои точно треба да кажат дали се работи за вирусно или бактериско затрујување и која е причината за него. Директорката на домот Иван Влашки на оваа тема воопшто не сакаше да дискутира и се закани со тужба доколку информацијата излезе во јавност. Не сакам ништо да кажам, нема случај, а и да има, тоа е наша интерна работа. Немате право да известувате се додека ние не ве известиме. Поентираше нервозно директорката. ТВ Стар дознава дека во текот на денот во врска со случајот се очекува инспекција од Скопје. Блиски на затруените реагираат и најавуваат тужби.